И членовите на кризниот штаб во општината Зрновци на чело со градоначалникот Блаже Станков побараа до владата да се усвои и во оваа општина да се засилат мерките за заштита од коронавирусот. Станков истакна дека на кризен штаб заклучено е и побарано до владата да се воведе полициски час како во Куманово, односно од понеделник до петок да биде од 16 часот до 5 часот наутро, а во текот на викендот 24 часа до понеделник изутрина. Во исчекување се дали истото ќе им биде одобрено или не. Градоначалникот Станков, според информациите од кризниот штаб, кој често заседава преку телефон, истакна дека еден официјално е заболен во оваа општина, а уште неколку луѓе кои биле во близок контакт со заболената се тестирани и се чекаат резултатите, а некои од нив пројавиле и симптоми, што е веројатно дека ќе бидат позитивни. Градоначалникот Станков истакна дека изготвен е и оперативен план и испратен до Дирекцијата за заштита и спасување, а понатаму до владата за следни чекори и мерки што треба да се преземат и на кои треба да пристапи општина Зрновци. Инаку во изолација се повеќе луѓе во оваа општина. Центарот за јавно здравје ја прави епидемиолошката анкета и според неа ќе се утврди колкав е бројот на лица во домашна изолација во оваа општина, бидејќи сега е зголемен после тестирањата и контактите на луѓето. Станков, меѓу другото, истакна дека редовно секој ден јавното комунално претпријатие Водна кула ги дезинфицира сите улици во општината и селата Мородвис и Видовиште, а пред општината има цистерна со дезинфекционо средство и редовно граѓаните доаѓаат и им се дава од средството. Во маркетите се засилени исто така мерките за заштита, односно без заштитни маски и ракавици не пуштаат да се пазарува. Останува апелот од градоначалникот и од надлежните да се заштитат граѓаните од опасниот вирус и да седат дома, да се сведат контактите на минимум. И во општина Чешиново Облешево досега нема пријавено на заболен од коронавирусот и во оваа општина се прават сите дезинфекции на јавните површини и улици. Ангажирано е комунално возило со прскалки, а се користи и механизација од општинското комунално претпријатие. Граѓаните ги почитуваат мерките за заштита и држење растојание, како и носење маска и ракавици, особено во маркетите.